Според предлог планот за програма за развој за период 2019-2021 година на град Скопје, за реализација на Луна парк, но и ревитализација на езерото Треска, за трите години се предлагаат 207 милиони денари, односно 3,4 милиони евра. За 2019 година се предвидуваат 83 милиони и по 62 милиони денари за 2020 и 2021 година. Парите што беа предвидени за изградба на Луна парк за оваа година, градоначалникот Петре Шилегов ги пренамени, а веќе од следната, градот ќе продолжи со реализација на проектот за Луна паркот, кој треба да се одвива во повеќе фази. Градоначалникот Шилегов размислува за целосно нов концепт. Луна паркот беше срушен и се набавени само седум реквизити. Оваа сезона немаме Луна парк и јас размислувам за целосно нов концепт на Луна парк. Тоа би било партнерство на градот со заинтересиран понудувач. Доколку не успееме да дојдеме до таа позиција, тогаш ќе го модифицираме постојниот проект на Луна паркот и за наредната сезона скопјани да можат да имаат Луна парк. Преку 1 милион евра градот има потрошено на партерно уредување на постојната локација. Ако не успееме да го направиме на партнерски однос, тогаш поради почита кон парите на граѓаните, ќе мора да имплементираме нешто на постојната локација, изјави неодамна градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов во едно интервју.